Добар ден, почитувани, добре ни дојдовте на програмата Радио што се гледа. Верувам дека и овој ден ќе ви биде интересен и покрај тоа што еве метеоролозите најавуваат дека и денеска ќе имаме дожд и внежливо време, но доколку сте со нас, доколку не следите на Facebook преку нашата видеопрограма или пак сте покрај вашите радиоприемници, исто така мислам дека оваа тема која што денеска ќе зборуваме ќе биде за вас интересна. Ќе стане збор за сектори од Средното општинско училиште Орде Чопела Прилеп, кои што се навистина атрактивни, уште повеќе што има и дуални паралелки. Станува збор за секторот прехрамен техничар и пекар со месопреработувач, како и, јас може би ќе сгрешам, но вие ќе ме поправите, сектор хемија и технологија, значи прехрамен техничар, тоа е дуална паралелка, техничар за заштита на животната средина, хемиски, лаборантски техничар, пекар, месопреработувач, дуална паралелка. Значи станува збор за две дуални паралелки, стручно образование, барани кадри, професионална ориентација која што верувам дека оние што ќе се насочат да ја изучуваат на крајот од своето 3 или 4 годишно образование секогаш има работа. Јас да ги најавам моите ценети гости тука во студиото, две професорки и двајца ученици. Тоа се Татјана Тасевска, прехрамбен професорка за стручни предмети и тоа за прехрамбен техничар и пекар со месопреработувач. Билјана Апостоловска, професор по хемија и стручни предмети, како и Андреја Алексовска, втора година ученичка, и Петар Јовановски, од прва година ученик. Добре ни дојдовте сите. Добро ве најдовте. Значи, многу профили, струки кои што се атрактивни, јас реков, може би направив некоја грешка, но ќе се исправиме. Да почнеме од почеток. Ајде да зборуваме за сектор хемија и технологија. Според она што е најавено за упис, кој што ќе се случат првото пријавување на 20 и 21 јуни, станува збор за три паралелки со 84 ученици. Како професорки, да ни кажете нешто повеќе, за, еве да зборуваме за прехрамбен техничар, дуална паралелка. Што значи тоа? Добар ден на слушателите на Радио Пила и да ви се заблагодарам за поканата што ни овозможивте да бидеме гости во денешната ваша емисија, се со цел да ги презентираме образовните профили од сектор хемија и технологија. Најпрвим би говорела за образовниот профил прехрамбен техничар. Како што вие најавивте, станува збор за дуално образование, а тоа значи дека Министерството за образование и наука ги стимулира учениците со стипендија во висина од 3500 денари месечно во текот на целата учебна година и учениците имаат дуално образование со зголемен број на часови на практична настава и учење преку работа кај работодавач во реални услови во компанија, што значи дел од практичната настава се реализира во рамките на нашето училиште, а дел учениците ја реализираат во компанији и институции од областа на прехрамбениот сектор. За да може учениците да пристапат кон овој профил прехрамбен техничар, треба да имаат минимум 45 бода за да може да се запишат во овој профил и имаат идеални можности за да го изучуваат профилот прехрамбен техничар, затоа што нашето училиште е опремено со современа лабораторија за анализа на храна, посетуваме исто така хемиски лаборатории, имаме и реална училишна компанија Детелинка во која што учениците се запознаваат со новите технологии за производство на низа прехрамбени производи, а исто така имаме доста едуциран образован кадар кој што им дава можности на учениците покрај теоретски знаења да добиваат и практични вештини компетенции со кои што стануваат многу конкурентни на пазарот на трудот. Навистина, јас би рекла занаети, заради тоа што во моментов, а и последниве неколку години, се бараат тие занаети, како што се пекари, пицмајстори, луѓе кои што работат со храна, кои што подготвуваат храна. Кажете ми, бидејќи, рековте дека соработувате со компанији, колкав е интересот од страна на бизнис секторот во Прилеп за да можат да ги обучат оние кои што потоа ќе ги вработат? Така, бидејќи овде станува збор за 4 годишно образование кај прехрамбениот техничар, ние имаме одлична соработка со бизнис секторот и тоа учениците дел од практичната настава ја реализираат во компанији кои што се од прехрамбениот сектор. Тука пред себе ги спомнала Млекара Софија, Млекара Мики, потоа дел од практичната настава реализираат во Прилепската пиварница. Исто така соработуваме со локалните фурни како што се Антомос, Алекс и дел од практичната настава учениците реализираат и во нашата реална училишна
публична компанија, кога станува збор за делот на производство на пекарски производи. Ако говориме за профилот пекар, тука станува збор за 3-годишно образование, каде се потребни минимум 30 бода за упис во овој профил, и тоа е дуална паралелка, значи учениците и тука се стипендирани со 3500 денари месечна стипендија, и по завршување на своето 3-годишно образование добиваат можност да го продолжат своето образование во образовниот профил прехранбен техничар преку вертикална пролност, и на таков начин може да се здобијат и со диплома и за завршено 4-годишно образование. Дел од практичната настава ја реализираат во локалните фурни, како што ви кажав, како и во сите прехранбени институции кои што се занимаваат со производство и на специјални видови леп, како и на различни видови пекарски производи. Тука пред себе ја истакнале соработката со фирмата Трио, каде учениците учат на кој начин да се добиваат различни видови на полуготови производи, како што се смрзнати теста за пици, изработуваат тестенини и трајни пекарски производи. Одлично. Ние се запознавме со и со лабораторијата, и со пекарата, видовме дека имате навистина одлични услови за работа, верувам дека и учениците се задоволни, но колку се ќе кажат низ разговорот, да продолжиме со госпоѓа Апостоловска, професор по хемија и стручни предмети. Кажете ни во однос на секторот кој што вие работите, што е она што се нуди посебно, а го нема во останатите стручни училишта. Исто така, разбравме дека многу е мал бројот на стручни училишта кои што работат од оваа струка во Македонија. Колку училиштето ги задоволува условите и потребите, и за да се задоволи практичната настава потребна за реалниот бизнес сектор, но и секако за учениците да се стекнат со тие практични знаења. Ако добар ден и од мене, и поздрав до вашите слушатели. Ако зборуваме за училиштето и ако зборуваме за секторот хемија и технологија, значи главниот акцент во разговорот би бил хемијата. Во овој сегмент, кога зборуваме за профилот кој е, за кој сакаме сега да обрнеме малку внимание, е едноставно кажано спој помеѓу она што значи анализа на она што се произведува, чија основна задача е хемиско лабораторискиот техничар, и она за која, за жал, малку го запоставуваме, а тоа е животната средина, така да тука би го спомнала и техничарот за животна средина. Овие два профили, како профили, се многу блиски помеѓу себе, бидејќи основата им е анализата. Дали е тоа важно и зошто е важно? Па јас мислам дека поприлично треба да се обрнува внимание, имајќи во предвид дека кога зборуваме за контрола, контролата е секогаш врзана со некакви испитувања кои се вршат. Сега испитувањата можат, а испитувањата се секогаш врзани за лабораторија. Yes. Па еве ни го заедничкиот именител помеѓу овие два профили. Училиштето како училиште со голема историја наназад е опремено со лабораторији кои датираат од основањето на самото училиште. Понатаму тие се надоградувани, така да учениците во денешно време имаат можност своите теоретски знаења да ги практицираат во рамките на лабораториите на училиштето. И сега тука ние не сме семоќни, бидејќи техниката и технологијата оди напред, тогаш во пресрет ни излегуваат компаниите со кои работиме, компании кои се од делот на прехранбената индустрија, но и институции во рамките на нашата локална заедница, а во кои исто така се обавува практичната настава. Дали имаме потенцијал за учениците? Нескромно ќе кажам да, имаме потенцијал за да можат учениците да ги развиваат вештините и за да можат понатаму да излезат спремни на пазарот на трудот. Одлично. Значи, станува збор за најважните сегменти од животот, тоа е храна, контролата на храната, контрола на животната средина, се она што нам ни треба денес. Јас и затоа сега ќе го продолжам разговорот со двајцата ученици, Андреја и Петар, кои што се во првите години од средното образование. Ајде прво со Петар. Петар, прва година, како дојде да се запишеш, на кој сектор си, што сакаш да бидеш по завршувањето на средното образование? Јас сум хемиско-лабораториски техничар. Најмногу ме заинтересира за овај сектор, пред се квалификациите со кои ќе се здобијам.
по завршеното средно образование, но и после тоа опремените лаборатории кои се во рамките на училиштето, во кои можеме да обработуваме наставата како хемија, како интересен предмет. Па после средното образование сакам да продолжам факултет, заинтересиран сум за хемијата, природните науки ме влечат. Значи, ти имаш предиспозиции за, за да се запишеш токму на овој смер, на оваа насока и да го изучуваш тоа. Ќе зборуваме потоа за вон наставните активности, тоа ни е втор дел од разговорот. Андреја, кажи ми во кој сектор си и колку си задоволна од она што е досега втора година, веќе си на средина од средното образование, колку си задоволна? Добар ден, јас сум Андреја, сум од секторот хемија и технологија со смер хемиско-лабораториски техничар и како да речам ученик од втора година, веќе во овие две години имав доволно искуство за да кажам дека сум доста задоволна од соработката со професорите и условите во за практична работа со супер опремената лабораторија пред се. Вие двајцата се уште не одите на пракса, така не? Не, имаме. Имате? Да. Во прва година, во текот на летниот распуст, имавме феријална пракса, каде исто така имаме можност да одиме во пивара, во заводот за здравство, во уредот и така некои, да речам. Значи, каде што има лабораторији. Првата пракса сега Петарче. Да, веќе бев со Вајлево јас. Каде беше на пракса? Во заводот за здравство, во химиската лабораторија. Одлично. И многу е поразлично од она што го имате на училиште или пак е поинтересно? Ами, поразлично не верувам дека е. Истите апаратури, само нешто може да ни покажат поразлично, е, да речиме, на понекаков друг начин. Двајцата ќе ви прашам, тешко ли е да се изучува оваа струка која што сте вие? За мене, како любител на обществените науки, е тешко. Дали за вас е тешко? Не. Мислам дека главно се занимава со природните науки, но се учат на различен начин. Кога ќе го видиме тоа во лабораторија, ние го запамтуваме за цел живот. Не само да го научаеме. Браво. Јас митам дека она што го сакаш, дека не е тешко. Да речам, ти нешто тоа го сакаш, едноставно, нема да ти биде проблем за да го научиш или за да продолжиш во иднина, ако веќе те интересира. Која би била пораката од вас двајцата до оние кои што се уште се двоумат, а остануваат еве уште неколку дена за крајна одлука што треба да ја донесат при упис во средното образование? Јас би им препорачала, се разбира, да се запишат во нашето училиште, еве за мојот смер хемиски лабораториски техничар. Нормално тие што ги интересира хемијата и технологијата, им препорачувам стварно на сите кои се заинтересирани да не посетат и има можност да ги разгледаат и смеровите. Да, и се надевам дека му ги докажавме, да речам, на најдобриот начин. Па сега нивно е што ќе одлучам. Сигурно. Петар, значи, според тебе, ако им лежи хемијата, слободно да дојдат во Ород Чопева. Да. Јас би го продолжила разговорот за сите оние активности кои што ги преземате како училиште, во кои секако се вклучени учениците, бидејќи се прави за нив. А станува збор за многу проекти, навистина, кои што како училиште ги имате и сте вклучени, и тоа преку Erasmus Plus програмата, во наставни активности, како што се одредени надпревари, соработка со невладени организации, соработка со институции, проекти кои што ги работите за иновативни технологии. И тоа беше интересно последнава година и ние ве посетивме за време на објаснувањето како би се одвивал тој проект, но сакам да чујам од вас како професорки колку сте задоволни од целата таа соработка што ја правите како наставен кадар, секако за добро за учениците. Кога зборуваме за наставниците, доблест на секое добро училиште е да вложува во развојот на наставниците и нивниот професионален ангажман, за да потоа сето тоа се пренесе на учениците. Затоа што доколку наставниците се задоволни и напредуваат во својата струка, тоа значи дека тоа истото можат да им го пренесат на учениците, односно да ги да ја разбудат креативноста во нив.
Посебно би сакала да кажам акцент кога има интердисциплинарност во однос на проектите. Вие спомнавте некои од проекти. Вие не посетивте, но еве нескромно ќе кажам дека и председателот на државата не посети во врска со ваквите проекти. Може би добро е тоа што имаме шареноликост и различен тип на профили кои ни се во училиштето. Па во проектите настапуваме од тој аспект. Секој да си го најде своето место. Независно дали тоа е некаква анализа во лабораторија, дали тоа се случува со ангажирање во училишната мини фарма или во ветеринарната струка или од земјоделската струка кога треба нешто да се вложува во развој на земјоделски производи па бараме некаква иновативност. Целта на наставниците или пак во градежната струка каде што ги вклучуваме во различни премери, така да таквиот пристап очигледно е забележан и кај оние кои ги организираат или кои ги реализираат, кои даваат едноставно кажано финанси за да се реализираат такви проекти, па и заради тоа училиштето ги добива тие проекти. Кога зборуваме точно за во струката, еве сега би сакала нешто да кажам, она што во последно време сигурно низ медиумите цело време се зборува е тоа дека треба да мислиме како ние од една линеарна економија полека да се приближуваме кон една кружна економија. Ако линеарната економија значи земи, искористи и сврли го, сега треба да мислиме, имајќи во предвид дека ресурсиве не ни се секогаш на дохват, односно дека се повеќе и повеќе ги искористуваме, како нешто тоа да го вратиме назад во циклусот. Е токму таа нишка од преминот на линеарно кон циркуларно е нешто што училиштето го работи низ два проекти кои се однесуваат за станува збор за Еразмус проекти од доменот на циркуларна хемија, точно во циркуларна хемија. Постојат различни типови на Еразмус проекти. На овој на овие два проекти на кои ние еве во моментов и двете колешки сме вклучени се вклучени, станува збор за професионален развој на наставниците, но тука не застанува се, имајќи во предвид дека како резултат на проектот ќе се формираат и ќе се дефинираат различни едукативни ресурси, лекции, игри, квизови и така натаму, кои ќе се постираат на онлайн платформа, достапна како на наставниците, така и на учениците секако. Учениците се тие кои ги тестираат сите тие алатки кои сме ги креирале. И без нив не може да помини нештото, бидејќи мора да имаме повратна информација. Но целта ми е, значи не мора да биде во формално образование, станува збор за алатки кои можат да се користат и во рамките на неформалното образование од страна на сите. Во тој сегмент имаме и неколку делови кои ни се однесуваат на заштитата на животната средина, со различни дел од учениците можат понатаму да ви споделат како е нивното искуство во различни проекти и во различни од различен тип. Дали тоа се од аспектот на климатски промени или е од заштита на водата. Сето тоа кога ќе го спакувате добро во проект каде што и учениците ќе бидат вклучени и наставниците, тогаш мислам дека успехот е неминовен и барем на основно ниво на свесност за тоа каде сме ние и каде треба да се движиме понатаму, е дел кој треба да не води сите. Сигурно. Професорка Тасевска, кажете ми ваше искуство од учеството како наставен кадар од Средното општинско училиште Орде Чопела во сите овие проекти и што може да се препорача во однос на тоа колку учениците потоа можат дополнително да стекнат знаења од сето оно што вие им го пренесувате, а барем јас колку што сум информирана, дел од учениците учествувале заедно со вас. Така.
Значи, тука би ги издвоила пред се надпреварите од хемиско-технолошката струка. Учениците може да изберат најразлични дисциплини во која област сакаат да се надпреваруваат, дали станува збор за изработка на готов производ, презентација која што е поврзана со заштита на животната средина, дали станува збор за знаења кои што се поврзани од областта на хемијата, или пак станува збор за средби каде учениците ги разменуваат своите искуства на ниво на држава, а тоа понатаму се продлабочува преку овие Erasmus проекти, нашите, значи, искуства што ги имаме во нашата држава, да може да ги пренесеме и со земји кои што се како партнери вклучени заедно со нашето училиште, а тоа беа представници од Италија, Шпанија, Литванија и Шведска. И навистина, јас како дел од овој тим заедно со професорката Билјана, имавме можност да бидеме креатори на дел од тие едукативни материјали кои што им овозможуваат на учениците како да пристапат кон циркуларна хемија и како своите стекнати знања да ги вклучат во процесот на реобнова, реупотреба и рециклирање на сите постоечки материјали. Слободно можам да кажам дека нашето училиште исто така е во чекор со сите нови технологии кои што моментално се наоѓаат во светот за производство на храна, така да учениците ги подготвуваме не само да произведат стандарден тип на храна, туку и се трудат да произведуваат функционална храна, како да се врши додаток на храната со одредени суплементи, да откриваат, детектираат одредени контаминенти кои што може да бидат во храната, а да имат штетно влијание и да избираме се повеќе нови техники, методи и технологии кои што ќе имаат минимално штетно влијание врз работната и животната средина. Исто така, тука би го потенцирала и учеството на учениците преку изразување на својата креативност, кога изработуваат собствени различни производи, кога станува збор за образовното рандеву, а тоа е во организација на Младинската асоциација на средни стручни училишта на Република Македонија и секоја година добиваме награда за најдобро организиран штанд. Оваа година имавме тематски штанд поврзан со производство на специјални видови леп наменети за различни категории на луѓе и може навистина да се пофалиме со различни активности од типот на хуманитарни акции каде изработките учениците понатаму ги донираат по повод големите христијански празници, се организираат низ за трибини со едукативни предавања од областа на здрава храна и заштита на животната средина. Навистина многу активности. Да. Да. Јас морам да ги прашам учениците каде се бевте вклучени во овие активности кои што ги организираше училиштето или пак можеби бевте и во музичката група, затоа што имате и музичка група, можеби во спортски активности. Петар? Иако сум прва година, оваа година учествува во надпреварот организиран од невладината организација ЛИД, кој што беше за ученичкото учество, покренување на ученичкото учество во средните училишта, каде се обидуваат да го покренат, да ги покренат размислувањето и иницијативите на учениците. Браво, задоволен си? Да. Дали би сакал, например, да учествуваш во некој од проектите при размена на ученици, посета на други земји, во странство? Да, би било заинтересиран. Одлично. Андреја, во што си вклучена ти? Јас имам доста учествувано во проекти, да речам. Но, еве, можам да одвојам. Лани учествува во Erasmus проектот Green. Тој беше, да речам, со цел за еколошката свест. И имав можност да се запознавам со доста ученици од други земји, држави и доста да речам, не само што научив, и се дружев, се запознавав и стекнав искуства. Одлично. Браво. Јас би сакала да ве прашам двете професорки во однос на соработката со бизнис секторот, но пред се ми е прашањето колку ова стручно образование е навистина признато и ценето од страна и на родителите чии што деца учат стручно образование, но и бизнес секторот со оглед на тоа што овие дуални паралелки, исто така професионалното насочување последниве неколку години е актуелно, дали препознаваат во бизнес секторот дека вакви кадри се потребни и таа соработка може би еве е уште подобра од колку што била пред 4 или 5 години. Ако малку вака од аспект на образованието се вратиме на назад, значи еве сега за тие што помалку се упатени,
веќе сме во четврта година од реформирано средно стручно образование или техничко образование. Значи сега првите кадри избегуваат. Да. Точно, тоа значи, макар што, искрено да ви кажам, пандемијата и короната малку ни ги замрси конците, па не испаднаја може би резултатите онакви како што се, но сепак, она што моје лично мислење е, дека со ваквите реформи кои се направени, секако дека реформите се направени со цел и понатаму да се преиспитуваат, но првиот чекор во споредба со тоа што предходно беше, е, се јас гледам поголема отвореност на компаниите. Може би затоа викам, изминативе две години малку беше по затворен просторот и нормално сите ние се плашевме стргнувајќи како ученици, така бизнис заедница и така натаму. Сега веќе гледам поголема заинтересираност на компаниите од нашиот регион, што е за голем за поздравување, а бидејќи тие веќе го гледаат потенцијалот кој го имаат учениците доколку им ги отворат вратите. Затоа што со отворањето на нивните врати, веќе имаат можност да ги надообразуваат своите вештини, да ги покажат своите знаења и умеења. Ако кон тоа веќе се насочи на што најчесто како повратна информација го добиваме, развивањето на меките вештини кај учениците. Да. Бидејќи тоа е многу важно, низ образовниот процес ние ги развиваме. Но друга, во инаков контекст е кога ќе дојдат во работна организација, во работна средина, како треба да се однесуваат кога разговараат, што значи тимска работа и така натаму, кои се некои нивни важни лични карактеристики кои треба да ги носат и дисциплина, точно така, и дисциплина кои треба да ги носат така да оно толку колку што секторот, бизнес секторот наскени се отвори, тоа значи дека по неговите придобивки ќе бидат се поголеми и се поголеми. Така, исто тука би ги спомнала јас и предприемачките вештини што учениците ги стекнуваат за време на своето 3 или 4 годишно образование и со тоа добиваат и можност за отворање на собствен бизнес, посебно со овие 3 годишни образование кои што учениците ги имат како можност да ги изберат кај нас, независно дали станува збор за пекар или за месопреработувач. Тука би ја спомнала и отвореността на компаниите од типот на Гуда Смит, да речам, месопреработувачката индустрија, како и Серта компани Кутер, кои што имаат во моментов потреба од кадри од областа на месопреработувачи, затоа што станува збор за дефицитарен кадар, како и голем број од локалните фурни и фирми кои што се занимаваат со производство на пекарски производи, кога станува збор за профилот пекар. Значи, соработката на вистина е одлична, ние сме задоволни како училиште, а тоа уште поголем поттик и на родителите повеќе да ги избират овие средни стручни училишта, како и на професија за своите деца, а и учениците, значи гледајќи ги така можностите за идно вработување по завршување на своето образование, мислам дека ќе ја продлабочи соработката уште повеќе помеѓу бизнес заедницата и средните стручни училишта во нашиот град. Може би двајцата ученици размислуваат по завршувањето да си отворат собствен бизнес, зашто да некога има и поттик од агенцијата за вработување и со средства, грант средства да се отвори собствен бизнес во центарот, во срцето на Пелагонија, каде е најголемото производство на храна. И јас верувам дека, и не се сомневам, дека овие струки кои што вие денеска не ги представите имаат голема иднина, заради тоа што еве во моментов се дефицитарни, а како што има одлив на мозоци и на стручна сила, и понатаму и во идно време ќе бидат дефицитарни. Сметам дека од овој разговор, оние што не следат, научија многу. Пред се, јас сакав да долувам што вие како училиште можете да им понудите на учениците, не само на учениците, туку и на бизнес секторот, какви кадри се создаваат, што мислат учениците за она што го учат таму и каква еднина гледаат пред себе. И сметам дека со тоа би го заокружили разговорот. Она што треба да потенцираме уште е дека првото пријавување е на 20 и 21 јуни. Втора година е електронско пријавување, но според најавите во секое стручно училиште, средно стручно училиште ќе има и екипи и од професорите и од учениците кои што ќе им помагаат на оние што одлучиле да се запишат во вашето училиште. Се надевам на една соработка со вас, како екипа сте на вистина одлични, стручни,
учениците кои што доаѓаат од таму имаат мулти таленти, верувам дека ќе биде и понатаму така. И следната средба ќе биде, се надевам, она што имате планирано, дека ученици ќе се запишат, рековме, 85 во три паралелки, навистина ќе се исполни, но да не биде само норма, да биде и реалност, бидејќи потребно е вакви стручни кадри во Пелагонија, во овој регион да има, затоа што и на ступанството, и на нам, како граѓани, ни требаат тие стручни лица. Благодарам на сите што бевте дел од програмата Радио што се гледа, и рековме, продолжуваме со сработката. Благодариме.